Македонските државјани непожелни во Турција. Од среда само со негативен ПЦР тест не постар од 72 часа Македонците ќе можат да влезат во Турција. Новата мерка на турската влада ќе важи до 1 март наредната година. Исклучок се само децата до 6 години. Истовремено, Словенија повеќе не ги признава ПЦР тестовите од Македонија, но и од регионот. Влез во Словенија без карантин можен е само со негативен ПЦР тест од земјите членки на Европската Унија. Лошата ковид статистика во земјава ги остава и натаму безнадежни Македонците за излез од државата без ковид тест. Но зошто Македонија е отворена за сите држави безусловно? Здравствените власти засега не гледаат потреба за воведување ковид тест на границите за влез во земјава. Комисијата за заразни болести ја следи ситуацијата со ковид-19 и доколку процени дека е потребно да се предложат дополнителни мерки, ќе ги предложи истите до владата. Засега остануваат тие што во моментов се на сила. Од почетокот на пандемијата, земјите од регионот повеќе пати ја менуваа одлуката за влез и излез. Според досегашното искуство, мошне сигурно е дека Грција и понатаму ќе остане затворена. Во Бугарија и Србија, без ковид тест не постар од 72 часа, Македонците не можат да влезат. Во Црна Гора сме добредојдени само со серолошки тест. Единствено, граничните премини со Косово и Албанија се единствените каде Македонците можат да поминат без ПЦР тест.